Еве назад во живо од Студио 1, наш гостин со Јана денеска е Константин Битраков, кој што е истражувач, асистент во МАНУ, како и нели по вокација правник. Зборуваме за корупцијата, која што во ниту еден сегмент секако не сме да биде дозволена. Корупцијата како кочница на владењето на правото, а владењето на правото е една од клучните вредности за едно демократско општество, кое што пак претендира да стане членка на Европската Унија. Па така и некако би го отворил овој разговор, колку корупцијата е кочница за владењето на правото и од каде таа потреба да се коруптираат луѓето во јавниот сектор за нешто што би требало да биде нивна основна работа. За завршена една услуга да се коруптира еден таков работник. Добро, на почетокот јас да се заблагодарам за поканата на двајцата да присуствувам на денешната емисија. Да почнам со првото прашање, колку корупцијата е пречка за владењето на правото. Мислам дека не би требало така да го поставиме прашањето, бидејќи ако има корупција, не има владење на право, односно двете категории се меѓусебно исклучиви. А што доколку нели корупција има, едни тврдат дека владењето на правото? Тука би сакал да кажам дека кога станува збор за корупцијата и од научен и од истражувачки аспект, секогаш се зема предвид дека кај овој феномен не е важно секогаш, не е клучно колку тој навистина е застапен во реалноста, туку дека понекогаш е поважна и перцепцијата за корупцијата. Ако имате забележено, претпоставувам дека имате, фактички и оние главни светски индикатори на корупција се основаат на перцепцијата. Перцепцијата за корупција е доволна за граѓаните да изгубат доверба во институциите и понатаму веќе владењето на правото не може да се развива без разлика на тоа дали вистина некој бил корумпиран или не бил во даден случај. Да земеме најактуелен, најпрост пример од изминативе неколку денови, ние гледаме дека има сериозни реакции за работата на Министерството за внатрешни работи. Нели имаше вести дека неколку лица се исчезнати и веднаш граѓаните почнуваат со свој, условно речено, конспиративни теории дека нешто тука навистина е зацкриено. Едноставно, довербата во институцијата е изгубена поради перцепција за корупција. Ние немаме ниту судски пресуди, барем во изминативе 2 години, ниту пак некакви други дисциплински посериозни престапи за сами, а пак нема доверба во институцијата. Да, само пред да продолжиме со разговорот, да напоменеме дека се разбира како и во секој блог ги отвораме телефонските линии, темата ја гледате, може слободно да се јавите да поставите прашање до Битраков или да дадете свој став или коментар. Битраков, твоево гостување се надоврзува и на она денеска, всушност, што се случуваше, имаше една конференција, нели, за фактички поводот за борба против корупцијата и сега се добива впечаток дека и ние често пати тука во студиото, меѓутоа години наназад ова е еден главен проблем и главна тема за која што бескрајно се зборува. Странците доаѓаат, не учат како треба да се усогласи или нашата регулатива со европската. Меѓутоа може ли да се каже дека некако не ги учиме лекциите? Целокупно земено, па после ќе започнеме и малку подетално секако случувањето со антикорупцијска и така натаму. Ако започнеме ние од аспект на регулативата да говориме, јас мислам дека и нема посериозни проблеми во поглед на антикорупцијската легислатива во Република Македонија. Ние добивме сега и нов закон за спречување на корупција и спречување на судирни интереси во 2019 година, кој што во голема мера, ако се изврши една компаративна анализа, е усогласен со, да речеме, стандардите. Се извинувам, само ќе те прекинам. Може би тука главното прашање е да кај нас честопати се тоа што е регулирано со закон изгледа добро на хартија, меѓутоа главното прашање е што во пракса. Та и законите генерално, барем од меѓународните експерти за повеќето области велат дека е добро, меѓутоа во практика не се користи. Да, па тука би споменал нешто кое што неодамна го имам сретнато во истражување, кое што и сам до некаде го имам истражувано. Ние во минатото имавме еден, да речеме, условно кажано, солиден закон за спречување на корупција и таму беше предвидена нели она институција која што сега доби нов состав, антикорупцијската комисија, иначе формално
наречена Државна комисија за спречување на корупцијата. Овластувањата и тогаш, а со овој закон и сега остануваат сериозни на институцијата, меѓутоа капацитетите нејзини реални се навистина ниски, односно уште во 2014 година Греко во своите извештаи има истакнувано дека едноставно не е сходно на целта на постоење на таква комисија да има толку малку вработени, толку малку оспособени лица да вршат проверка на состојбите на теренот и едноставно дека самата комисија има преголема надлежност, а премалку капацитети. Останува сега да видиме дали таква ќе биде ситуацијата и во иднина. Има ли според тебе, еве, иако споминавме си млад правник, меѓутоа ти долго време си активен во ова поле, особено корупцијата си ја следел, имаше и добра теза, добра анализа последно напишано, меѓутоа еве, како ти се чини, дали навистина со тек на време сме подготвени властите, институциите сега, еве и новиот состав на антикорупцијска, конечно да почнат да се преземаат некакви чекори за подобрување бидејќи страшно е тоа што се случува во земјава години назад. Знаете како кај корупцијата е основниот фактор представа политичката волја. Дали има политичка волја, не би можел да кажам, бидејќи од една страна забележуваме некои декларативни определби за борба против корупција, од друга страна постојано гледаме нови и нови скандали во практиката. Од 2018 година, летото, кога имаше повторно ќе речем, ова не се мои судови во однос на тоа дека навистина во даден случај постоела корупција, туку се обсервации дека јавноста реагира. Реагираше јавноста во 2018 година во повеќе наврати, ако добро се сеќавам, во летото 2018 почна со реакциите по повод распределбата на средства од страна на Фондот за иновација и технолошки развој, што пак ќе речем, не знам јас дали навистина имало корупција во случајот, меѓутоа имаше реакции. Понатаму продолжи со некои други случувања, сега го имаме Министерството за култура, ги имаме последните вработувања во јавниот сектор. Од друга страна го имаме премиерот, односно претседателот на владата, покоректно искажано, кој што апелира до вработените или ново вработените кои што се родни на функционери да дадат оставка. Според мене тој чекор е во ред, меѓутоа не треба да стане практика, односно не е тоа начинот за борба против корупција. За секој случај, перцепцијата. Да, значи не треба борбата против корупција да се сведе на реакција на јавноста, па потоа реакција на претседателот на владата или некој друг висок функционер кој што ќе како да речем ќе ги неутрализира раните. Треба ние да видиме проактивност и тука гледам и улогата на новиот состав на Државната комисија за спречување на корупција, проактивност нивна, што би значило секојдневно комуницирање со граѓаните, отворено за граѓаните да пријавуваат случаи на корупција, би значило и да речеме операционализирање или искористување на репресивните надлежности кои што ги има комисијата, поништување на договори, во случај поништување на договори за вработување, во случај кога ќе се испостави во текот на истрагата дека таму имало политички влијани или непотизам. Изрекување на прекршочни глоби согласно новиот закон и слично. Ако имаме таков системски приод, веќе може и перцепцијата за корупција да се намалува. Во спротивно, вака како што се поставени работите, ние не одиме никаде. И тоа го покажуваат и последните резултати на индексот за перцепција на корупција на Transparency International, кој што во 2018 година не ставија на 93-тото место од 180 држави, што е втор најлош резултат во изминатите години од кога фактички се спроведува ово истражување во Македонија. Ако навидоме се транспарентно, ако навидом корупцијата, самиот кажат, декларативно се борат институциите, тогаш зошто ваквиот пат? Ние немаме случаи во кои што во јавноста излегле некакви официјални информации дека таму и таму имало коруптивно дело, па некој за тоа одговарал. Ние имаме, токму вакви случаи каде што се поправаат грешките и одиме понатаму. На што се должи ваквиот пат? Морам да признам дека тешко прашање. Аналитички една од главните пречки за да
за да би можел да дадам, да речеме, попрецизен одговор е недостатокот на истражувања. Така што би говорел за моите перцепции или па за она што го имам прочитано во извештај или на невладини организации или на, да речеме, меѓународните обсерватори на ситуацијата во Република Македонија. Една од главните пречки е, предпоставувам, долготрајното злоупотребување на институциите во персонални цели, кој што се одвиваше, да речеме, од 2008 година прв пат поинтензивно па до 2016-та. И после тоа, по промената на власта или на силите, односно откако новата владеачка коалиција стапи ја презеде власта, не видовме некоја посериозна реформа или посуштинска реформа во овој поглед. Да, новиот закон за спречување на корупција и судирни интереси се донесе, меѓутоа се донесе дури сега во 2019 година. Веројатно јавноста и тоа под притисок на јавноста. Под притисок, па законот не сум сигурен дали се донесе под притисок на јавноста, меѓутоа генерално мерките се преземаат под притисок на јавноста. Она што исто го рековте, година дена, речиси помалку од година, меѓутоа неколку месеци бевме без Државна комисија за спречување на корупција. Имаме специјално јавно обвинителство кое што има ограничена надлежност да ги гони, односно истражува и гони предметите поврзани со незаконитото прислушкување, меѓутоа повторно се покренуваат прашања за неговиот статус, ќе продолжи ли да постои како самостојно тело, нема ли да продолжи. Тука доаѓаме до некаков судир со другото обвинителство за спречување за гонење на организиран криминал и корупција. Сето тоа кај граѓаните создава една да речам тензична ситуација или состојба во која што тие очекувале некаков резултат конкретен, а не го добиваат. Не дека нивните очекувања се оправдани, борбата против корупција е секогаш многу сериозна и бавна, меѓутоа некој ги издигнал на тоа рамниште тие очекувања. А тој некој предпоставувам дека се политичарите, бидејќи... Да, и од нивната волја, како што споменавме на почетокот, многу работи зависат, конкретно и ова. Но Битраков, исто така би сакале малку повеќе да прокоментираме всушност генералниот повод за твоево гостување беше една одлична анализа, односно истражување која што го имаше пред известно време објавено конкретно за корумпираноста во јавниот сектор во Република Македонија. Би сакала само кратко еден дел да прочитам како едно интро во прашањево. Ќе кажеш, корумпираноста на јавниот сектор во Република Македонија е повеќе од ноторна, независно дали станува збор за сериозните кривични дела сторени од поранешни високи функционери, непотизмот или пак редовното подмитување на административните службеници во управните постапки, македонскиот граѓанин секојдневно се соочува со коруптивни практики. Ќе кажеш дека тие се до таа мера всушност расширени, што веќе станува збор за пракса, а не е исклучок. Она што го прочитавте, се сеќавам на текстот, не би се согласил дека е некоја премногу длабинска анализа, туку се однесуваше на еден конкретен закон, а тоа е законот за вработените во јавниот сектор и затоа е напишано во тој контекст дека коруптивните практики се веќе во таа мера удомаќени во нашиот правен систем, што веќе станале и дел од законот, бидејќи законот за вработените во јавниот сектор, кој што е донесен 2014 година, содржи одредба според која што секој вработен во јавниот сектор има забрана да прима подароци од корисниците на услугите, освен ако станува збор за подароци чија што вредност е до 1000 денари или пак 3000 денари ако станува збор од едно исто лице. Јас искрено прво не ја разбирам формулацијата на таа одредба. Буквално вака гласи: до 1000 денари или до 3000 денари ако од едно лице на годишно ниво. Што е спорно во тоа? Го спориш и во текстот. Спорно е тоа што ние... шише виски е поскапо од 1000 денари. Спорно е тоа што ние го легализираме подмитувањето, иако станува збор за ситна корупција, овие вредности не можам да речам дека се кој знае колку високи, меѓутоа замислете има органи кои што влегуваат во оваа категорија на орган од јавниот сектор, кои што услужуваат илјадници граѓани годишно.
Не илјаници, можеби и стотици илјади граѓани годишно, да речеме управа за водење на матични книги, управа за јавни приходи и слично. Универзитетите, болниците и тие влегуваат во ова, односно нивните вработени влегуваат во ова категорија на вработени во јавен сектор. И сега ние, како држава, во 2014 година, наместо да застанеме цврсто против ова ситно подмитување кое што веројатно е и дел од нашата култура, ние сме го легализирале, односно сме го дозволиле на некој начин, па на тој начин дури и потикнале. Тоа е првиот проблем. Вториот проблем е што кога се дозволува подмитување, нели условно велам, бидејќи сега е законска категорија, не е веќе подмитување, кога се дозволува дарување на вработените во јавниот сектор до известна вредност, се поставува прашањето за контролата, односно се поставува прашањето кој ќе контролира дека навистина прво подароците се до таа вредност, а второ кој ни гарантира нас дека вработениот во јавниот сектор не ги тера корисниците на неговите услуги да му дадат подарок до таа вредност дадена во законот. Како ние како орган или како држава или еве како да речеме граѓански активисти ќе го следиме ова. Да, не е воопшто регулиран тој Има подзаконски акти за начинот на кој што се управува, така се нарекуваат актите, акти за управување со подароци, меѓутоа тие се поприлично широко поставени, да не речам површински, нема сериозна постапка, не е сериозно уредена постапка да го каже што вработениот во јавниот сектор ќе треба да го прими подарокот, да ја утврди неговата вредност или и да го предаде понатаму во органот. И она што е најпоразително за мене е тоа што согласно законот и подзаконските акти, ако дадениот подарок ја надмине вредноста од 3000 денари, тој не се враќа на граѓаниот, туку останува да биде собственост на органот. Зошто? Зошто даден подарок на вработен во јавниот сектор за неговата работа треба да остане собственост на органот ако ја надминува вредноста 3000 денари? Ако веќе се легализира оваа практика, нека се вратат поскапите подароци на граѓаните и на тој начин да се испрати порака дека нема потреба за вработените во јавниот сектор да бидат дарувани. Тие единствено завршуваат својата работа. Да, задржувам мислата, само да апелираме дека како граѓани кои што сакаме нели сите да го исправиме ова, да го надминеме, да нема корупција, да сме како што би рекле модерна држава како Норвешка и Данска, бидејќи на сите ни се во уста тие две држави кога зборуваме за исфрлање на корупцијата. Слободно може да се јавите телефонските линии и ги гледате. Вие сте позади телефонската слушалка анонимни, меѓутоа можете да дадете индиција ако имате вие конкретен пример, ако некого сте подмитиле, секако не мора тоа, всушност нема да биде со име и презиме, но ќе дадете индиција каде треба да се работи најмногу и во кој сектор. Што кажуваат примерите од европските држави? Дали има во законодавството, да. И од каде таа потреба да некој кој што му е работа да добие поклон? Одредбата која што ние имаме содржано во законот за вработените во јавниот сектор е буквално препис од словенечката одредба во панданот на нашиот закон за вработени во јавен сектор, само што нормално таму е во друга валута изразена вредноста. Освен Словенија, која што предпоставувам дека овој закон го има од поодамна, можеби треба да го проверам овој факт. Можеби го имам некаде низ текстот напишано од кога е законот во Словенија донесен. Освен тој закон, јас барем во оние земји за кои што сум читал, се немам сретнато со слична одредба. Има случаи во кои што се дозволува дарување на службеници или вработени во јавниот сектор, меѓутоа сепак станува збор за држави во кои што перцепцијата за корупција е на толку ниско ниво, како што е например Холандија, како што е например, ако не грешам, Данска, меѓутоа сепак со резерва ги кажувам ги набројувам овие држави бидејќи не сум 100% сигурен, каде што перцепцијата за корупција е толку ниска што веќе не е ни ризично да има дарување, тоа би биле стварно исклучоци, а не правило. Меѓутоа во земја која што постојано паѓа на скалилото на перцепција на корупција, не треба да има ваква одредба, бидејќи со неа се испраќа спротивна порака на она што би требало да се испраќа. Наместо нула толеранција за корупција како што
би требало да гласи пораката на нашите власти, се испраќа порака може корупција, меѓутоа до оваа вредност. Да, симптоматично, но еве според тебе Битраков, што треба да се превземе и како би се регулирала, треба да се укине овој член од законот, можеби да се модифицира, или како што спомена, не е само дека треба некоја друга земја или членка на Европската унија да ни послужи како пример, без да си видиме во сопствениот двор, што се вели, нели, народски кажано, што нам ни одговара на нашето законодавство, на нашиот систем, бидејќи сам спомена не е исто земја како Словенија, Данска и сега да не ги набројуваме сите поразвиени европски земји. Што според тебе би требало како иден чекор да се презема? Од аспект на законодавството јас би го споменал, односно би го потврдил она што го поставите како прашање, дека според мене треба да се укине оваа одредба од Законот за вработени во јавниот сектор, бидејќи таа одредба ниту постоела пред 2014 година, ниту пак била позната во нашето законодавство, таква одредба. Тогаш имаше друг закон за јавни службеници се викаше. Освен тоа, значи освен самото законодавство, ние би требало во овој период да се фокусираме, односно да речеме да ги фокусираме нашите напори како држава, да ги усогласиме нашите останати подзаконски акти или пак останати прописи со препораките на ГРЕКО. Тука влегува и кодексот за етичкиот кодекс за членовите на Собранието на Република Македонија. Тоа е една препорака за која што ГРЕКО сериозно се заложува и мислам дека ќе придонесе кон довербата на нашите граѓани во Собранието, меѓутоа понатаму и во останатите институции. И исто така јас сметам дека е клучна улогата, повторно ќе речам, на Државната комисија за спречување на корупција, бидејќи таа комисија е превентивниот орган во оваа држава, која што би требало да ја покрене свеста за корупцијата во државава. Комисијата носи програма државна за борба против корупција, таа носи акцијски планови за борба против корупција, таа има сериозни прекршучни овластувања. Таа исто така има овластување да поништува, како што напоменав, договори за вработување во јавниот сектор. Таа ги ревидира финансиите на политичките партии и начинот на финансирање во текот на политичката кампања. Ако сите овие овластувања доследно се спроведат и ако секојдневно се комуницира со граѓаните што се резултатите од работата на оваа комисија, би можела да се подигне довербата на граѓаните општо во системот. Во спротивност, мислам дека не би постигнале некој посериозен исчекор во однос на досегашниот период. Чалски, имаш прашања или полека треба да го заокружуваме? Пред се морам да кажам малку разочаран, бидејќи сите зборуваме за корупција, сите колку толку биле сведоци на тоа, очекував да се јават граѓани кои што ќе дадат некакви индиции, меѓутоа нема. Ние може да полемизираме и за законите. Корупцијата е тешко докажлива, особено ако е во 4 очи. Проблемот ќе продолжи. Тука би сакал да споменам дека се поставува едно прашање во, да речеме, во теоријата или пак помеѓу оние кои што се занимаваат со вработените во јавниот сектор и начинот на кој што се извршуваат процесите на работа, дали навистина корупцијата е тешко докажлива кога е сторена во 4 очи или пак е тешко докажлива општо кога е сторена во некој јавен орган. Односно, тука би го споменал прашањето дали службениците и вработените во јавниот орган меѓусебно би се пријавувале кога би посведочиле дека нивниот колега бара мито или пак му е понудено мито и не го одбива. За жал нема некои истражувања, барем нема објавени. Ова е многу интересно, дали? Јас не знам лично за податоци вакви, меѓутоа претпоставувам дека ќе бидат вршени во скоро време, бидејќи тоа е од интерес на јавноста да го знае. Дали и колку самите службеници или самите вработени во јавниот сектор се контролираат меѓусебно, бидејќи на крајот од денот нема посериозна контрола од онаа која што ја врши колегата, односно се ја вршат колегите еден на друг.
Да, но веројатно за тоа нам ни е потребно менување и на менталниот склоп, како што спомена генералниот заклучок би можел да биде дека и подигнување на целата таа јавна свест, меѓутоа и еве и од тебе можевме да слушнеме генералниот впечаток, освен институциите што ќе треба да поработат на секако законските нормативи во борбата против корупцијата, дефинитивно може да се заклучи дека треба да поработат и на враќањето на довербата на граѓаните во институциите. Добро, Битраков, со оглед на тоа што веќе се доближивме до крајот, ти благодариме за одвоеното време. Секако имавме можност да продискутираме оваа широка тема, меѓутоа за нешто друго поврзано со ова се надеваме дека повторно ќе те имаме во студиото на 1 Благодарам и вам. А овде, Јана, така. Овде е нашиот крај. Овде е нашиот крај. Почитувани, ви благодариме за вниманието, тоа што бевте со нас, секако со мене и со колегата Владко Чаловски. Се гледате во понеделник, нови теми, нови гости, а следува веќе за кратко забавниот дел. Од нас пријатно.